дали мислиш дека ако, значи, дојде, нели, Аморим дојде, ги победивте Сити, се прославија како да е лига, не знам, како да е победа пред титула. Финале некој. Види, како да освои. Нормално е дека тоа ќе се дешава, пошто ипак е, нели, дерби манчестерско. Да, ама сакам да кажам, после пет-шест кола поред, 10 или колку и да беа, не знам, од таа победа, дали една победа имаше? Една со Саутемптон, како што памтам ја. Или можда уште една. Имаше, значи, у Премиер лига, да, една е само со Саутемптон, не? Другото е све пораз или нерешено. Да. И со Евертон 4-0. Да. Али И УЕФА Куп го победија Арсенал. Али, еве, ќе кажам, значи, им зимаш бод на Ливерпул на Енфилд. Да, да. Значи, тоа и тоа, така. И тоа Ливерпул се извадија у последни моменти, што знаеш што се деси со Магуајр, да, што промаши. Видов, видов. Плюс ги исфрлуваш Арсенал на гости со црвено 60-та минута. И тоа брани некој си што ја прв пат го слушам, искрено. И тоа брани што човекот реално и заслужува да биде прв голман на Манчестер, по мене. Колку години има тој? Како се викаше? Баиндир. Е, колку години? Не знам точно колку има. А мислам, млад ли е или Не, млад е. Млад, тоа викам, дали е млад. Нема, значи, повеќе од 20, сигурно. Па, значи има иднина. Има, значи во него има иднина. Треба само да му се даде доверба. Да, и да има кој да работи со него, што е основно. Па, да. Например, како што е голманот за кондициски тренинг у Реал, што не е сменет 30 години. Е, па, и не, затоа, и затоа и такви играчи што искачаат во Реал кога ќе дојдат. Затоа кај нас нема такви, например. Затоа што ние тие кондициони тренери ги мењаме на секоја сезона. Е, тоа е лошо. Ќе дојде Аморим, ќе донесе со него нов Да, нов нов тим. Како се вика тоа? Дојде Тен Хаг, донесе фул специјалци од Холандија, и тие све се, Сега овој тие се португалци. Водовоџи, само кондиционен тренер не, ти не можеш да ми кажеш дека еден Гарначо не може да истрча 60 минути у утакмица. А овие си ги донесе португалците или? Донесе двајца и ќе донесе сега уште двајца. Па ајде да се надеваме дека Юнајтед ќе почне да игра Види, така тоа како што се очекува. Што го направи Аморим со Спортинг реално и не е мала работа. Значи, он оваа година цела пред да дојде до Юнајтед беше непоразен. Да. Ги доби Сити на гости, тоест дома 4-1 Лига шампиони. Значи, човекот направи хемија во екипа, страшно. Добро се гледа дека знае шо работи и како работи, ама и сам си кажа дека ќе има бура у Манчестер, на Олд Трафорд поточно. Тоа сите го знаат. Пошто пола-пола е или Пошто, поделено. Да, Манчестер го нема, значи, тој менталитет што некогаш. Значи, во времето на Фергюсон, ајде да кажам, значи, овој пат у игра што го имаат, нели, моментално, тоа го немаш. Значи, нема шанси ти кај Фергюсон да изиграш лоша утакмица. Ти автоматски после пет утакмици седиш на. Нека ти текне што се деси со Бекхам и со Роналдо. Значи, такви двајца играчи, да ги избркаш од екипа. Стварно да треба да си Роналдо го избрка? Да, го избрка. Ама Он го даде, уствари, не беше бесплатен трансфер. Не, не, не беше бесплатен. Ти таков играч да го дадеш, треба стварно да си, не знам, Е, па, Господ. Флорентино Перес баш за тие работи е многу паметен, само што баш пред некој ден прочитав, многу голема глупост направи, пример со Хакими и со Тео Ернандес, што ги избрка толку рано. Мислеше дека нема да има резултати со нив и Па, види, тоа е тоа. По ова што го гледаш моментално, мислам дека Тео у Милан ја игра една од подобрите сезони. Ова, реално, ако правиме муавет. А Хакими треба да излезе од тој проклет ПСЖ клуб. Хакими, јас, значи, ПСЖ кога и да видам, ја Хакими не го гледам. Па не, ПСЖ шо тие Го имам гледано во Лига шампиони, сега со Сити ли игра, не ми текнува. Не, не игра со Сити. Да, ама сакам да ти кажам, ПСЖ кој и да однесе, ќе го освојат лигата. Не е више толку конкурентна. Па, види, па нема, Француска ти е еден клуб. Или евентуално сега можда, еве, Марсеј, ако успее нешто да вмеша прсти, да бидат како Тешко. нели, две екипи. Али колку Марсеј ќе продолжат Си колку ќе можат, уствари, да продолжат ова темпо, нели? ПСЖ носат играчи само за Лига шампиони да можат да освојат и сега нема никогаш ПСЖ ти е екипа што брзо време нема да освои Лига шампиони. Нема да освои Лига шампиони, тоа е 100% сигурно. Значи, они не успеа со Меси, со Неймар и со И со Ембапе. Со Ембапе да ја земат и тоа, пази, у средина го имаш Верати. Има страшен Значи, состав. Одбрана Тиаго Силва им беше и Маркињос, што реално е предобра одбрана. И на клупа Бекови ги имаш Хакими, кој им беше уште Нуно Мендес. Да, Нуно Мендес. И голман Донарума. Донарума голман. И Серхио Рамос. И Рамос башка, да. Лидер, како лидер, мислам. И они таа година не ја освоија, а сега не знам што бараат. Сега ништо, сега ќе си испаднат како што се гледаат работите. Види, значи, максимум ПСЖ, правам муабет да имаат среќа до него, значи, максимум по мене полуфинал. Мои очекувања. Од ПСЖ. Видиме. Ќе видиме. Зависи, ти правам муабет среќа какви ќе имаат у ждребот, нели? Нека треба среќа у спортот. Ќе правиме муабет ние и на приватно, ама ќе правиме муабет вака и пред камера, здравје таму, кога ќе се стигнат тие лајкови што ги кажа ти, како граница.